Da. Hajde, to je Crni Gonja strana. Evo, ponakaj ti kažem do kada se dobližiš. E, tako. E, tuka. Kaži kako biš od početak. Prvo beše tako. Тој мене ме стопираше пред македонската телевизија. Да. И мене ми кажува колку пари, идеш, и јас му кажувам 500. Тој ми вели нема 1000 денара ситно, знаеш? И јас му врати по 100 денари. Да. Ситно 500 му врати и лјадарка ми даде. И после пред това у кола бе со него, наче. Ми кажува со кондом и пушиш ли без кондом, женце? А јас реков со куртон, або там без куртон не работи. Да, да. Па добро, качи се у кола, се качи, се паркираше таму у парки, на кај македонска телевизија. Ама тие биле двајца, не знам, со бела кола. Да. Две полицајци, а јас не сум ги знал дека полиција беа. И последиште имало пишто, мистински. И мене ми кажува, ќе ти убијам, не мрда. Враќај ми ги парите, кој пари реко бараш, реков ти од мене, кога ме малтретираш за сак време у кола. А што ти преш од тоа? Како? Ме удрио шамар без ништо. Друго, што ти правиш? Како, што ми правил? Ме бело позади, му го пушив, све комплект за 500. А со каква кола беше? Црвена. Аха. Кола имаше. Тој слаб беше? Слаб беше, малку пијан беше, напијан беше. Ме басуваше, ме тргаше од перика, ме малтетираше. Не си ми да симнува периката? Не, де ја симнува. Вака ја тргал и ја извади. Може да симнеш така? Јас можам да ја ваѓам, еве. Келев сум ја што да извадам. Келев, да, келев. Што мислиш ја ја дом? А обе ја за курот. Со рака? Еве колку му беше. Курот. Колку раката мој? Грзот? Те болеше? Грзот ме болеше, нарамно ќе ме боле. За 500 денара да се гнава не за сат време. Повреди, повреди имаш? Повреди. Не, позади, немам. Крв? Повреди. Крв? Вчера не сум имал завчера. Тото, кога те. Добро. Се направи крв? Па како? На него ме тера да седам, скоро. Скоро му седеш, а? Да. За 500 денара. Јас не вредам 500 денара по канти, јас боле да идам. А знаеше дека си мушко или женско? Не, женско знаеш. Да, и му викаш имам добиено го така су гъл. Да. Добро. Добро, ние ќе правиме муа, веќе видиме, ќе гледаме да го фатиме. Баш. А му викаше ти преку... Ама не, кажува ја дека го фатија, овие 20. Ама вика дека не е тој, ќе видиме, изгледа некој друг. Не, не знам, да не некој друг ли се. Како изгледаше, како изгледаше? Тој беше бел, хлап, дечкото. Аха, висок, низок. Колку мене вака беше. Низо имаше. Да, извадил пиштол и го рапира, знаеш, со тоа. Јас мислев ке ме пука стварно. И една другарка има. Добро, како се викаш, ти кажи, да знаеме? Ерджан Демир. Добро, ајде. Тоа со присила го кажуваш? Да, со присила. Па како би со присила ме фатил море? Зао, тебе ти засмеа мене, не ми засмеа. Не, види. Не те присвајка. Не, не, не. Дали ние те присилуваме да кажуваш вакво? Како вие ме присилуваме? Сега, кажуваш ти како што е, така? Ние јас те како го кажувам вие, не ми кажувавте ништо, јас ти кажувам реално. Добро. Он те присилил. Да. И што те присили? Како? У кола. Кога сум седнал на него, ногата ми ја кренал горе у кола. Да не му бегам, да не му ги земам парите. И ти го носи? Ми плаќа. Па како? Те натрти? Е па како? Од не ме натрти, од кола на кола. Добро, добро. Од нова, од надвор од кола се дупеше? Да. Добро, добро. Много време се дупеше? Сад време ме задржува. А ми вели ляду 500 да ти патам за лотел. Не ќе ам реку за лотел. А за колко време свршен? За сад време. Значи пијам бил? Да. Добро. Добро.